Кочани продолжува со мирно и демократско гласање без никакви проблеми. Исто така и гласачките места во Кочани се отворени точно во 7 часот наутро. Гласачкото место 851 во текот на вчерашниот ден имало пет лица кои гласале во домашни услови, а денес гласањето продолжува во просториите на избирачкото место. Од утринава имаме мирни избори, излезени се околу 230 гласачи до овој момент и немаме никакви проблеми на гласачкото место. Во 7 часот е отворено, имавме вчерашниот ден пет болни гласачи кои гласаа на домашна адреса, а останатите се во текот на денешниот ден доаѓаат за гласање. 635 гласачи се по списокот запишани за гласање. Не сме имале проблем, се е во ред, значи немаме никаков проблем на гласањето. Избирачкото место е отворено сабајле точно во 7 часот, нема никакви проблеми. До 15 часот излезноста ни е 172. Навремено, да, во 7 часот немаше никакви проблеми. 826 гласача имаме. Во моментот имаме 130 лица кои гласале, од нив 61 се жени, останатите мажи. Анкетираните Кочанчани велат дека сакаат овој ден да помине во мир и спокој, да се одржат уште едни фер и демократски избори. Фер и демократски, да биде се мирно до крајот на изборите. Позитивен, мислам дека да биде добар, дека најдобар ред да биде. Велат дека сакаат да си го остварат своето право на глас, па затоа во текот на денот ќе се обратат на избирачките места и ќе гласаат оние кои досега немаат гласано. Инаку гласањето ќе трае до 19 часот.